Нови 7 милиони евра им стојат на располагање на општините, граѓанските организации, бизнис заедницата и образовните институции од Источна Македонија од програмата на Европската унија за прекогранична соработка со Бугарија. Тие треба да најдат партнери за да аплицираат со проекти кои треба да бидат реални, а не само да бидат потрошени парите, кажа министерот за локална самоуправа Сухел Фазлио од Струмица. Ги замолувам да подготвуваат што е можно подобри проекти и посериозни проекти кои вистински ќе влијаат за подобрување на квалитетот на животот на граѓаните на Република Македонија. Верувам дека е крајно време да се посветиме проектите да бидат што пореални, суштински, кои што реално ќе ги променуваат работите во нашата држава, а не само проекти за да бидат потрошени парите. Средствата ќе се делат за проекти за заштита на животната средина, развој на туризмот и подобрување на конкурентноста во прекограничниот регион. Од 2006-та до сега искористени се речиси сите пари што ги одобри Европската унија од оваа програма. Вече за 12 години скоро нема општина која... За овие 12 години нема општина која не е опфатена со оваа програма за прекогранична соработка. Изградени се и реновирани многу детски градинки, отворени се разновидни центри. Граѓанските организации затворија нивни проблеми. Финансиски не е многу голема програмата, но веќе се гледаат бенефитите. Се гледат веќе бенефити. Од македонска страна може да учествуваат апликанти од 27 општини од Источна Македонија, а повикот на програмата е до 11 мај.